знам каква врска има Косово со биолошката терапија, но... А, не ве чув, извинете. А, така, во ред. Значи, ова само сакам да кажам. Не знам, да не би си мислев да не е фројдовска работата. Еве да коментирам. Добро, ова што го кажавте е добар податок за мене, зошто? Бидејќи на крајот на краиштата ние утврдуваме политичка одговорност, не вашата конкретна одговорност, и мене ме интересираше што му предложивте вие, како и господинот Васев, кој не можев да го прашам, бидејќи непристојно беше отсутна, на Министерството за здравство, бидејќи токму вие, кои што сте во овај центарот на интересот на оние кои што имаат проблеми со здравјето, нели, ги согледувате нештата од прва рака и потоа им кажувате на министрите што треба да направат. Значи, ова што го кажавте вие, да, бидејќи велите дека сте укажувале до Министерството за здравство, претпоставувам, иначе кому, меѓутоа, министерот за здравство или министрите за здравство, очигледно е дека не ги превземале потребните чекори. Во ред, но тоа и да сум го видела, меѓутоа, тоа мене ништо не ми значи, тоа треба да му значи на Министерството за здравство, се разбира, претпоставувам дека заедно било и со она за што зборуваше господинот Васев. Мене тоа ми е доволно како податок, ви благодарам.